Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Заеднички и солидарно, преку почитувањето на мерките за заштита на здравјето, како и преку конкретни мерки за директна поддршка на граѓаните, ќе надминеме здравствената и економска криза која што ја наметна вирусот ковид-19. Со пакетот економски мерки во вредност од 200 милиони евра, што го обезбеди владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, се обезбедува значајна помош за претпријатијата, за работниците, за занаетчиите, но и за оние што се дел од неформалната економија. Домаќинствата кои останале без приходи или биле дел од неформалната економија имаат право на гарантирана минимална помош во износ од 4 до 10.000 денари. За да се олеснат последиците од здравствено-економската криза, со уредба со законска сила за примена на Законот за социјална заштита за време на вонредна состојба, овозможен е брз пристап во системот на социјална заштита. Износот на правото зависи од бројноста и структурата на домаќинството и се движи од 4.000 денари за едночлено семејство до 10.000 денари за домаќинство со чинето од пет возрасни членови. За добивање минимална гарантирана помош, материјалната необезбеденост ќе се утврдува врз основа на вкупната просечна висина на приходите на сите членови на домаќинството по сите основи, сметано од последниот месец, наместо досегашните три месеци. Домаќинствата кои користат гарантирана минимална помош ќе остварат и паричен додаток од 1000 денари заради покривање на дел од трошоците за потрошувачка на енергенси во домаќинството и за месеците април и мај 2020 година. Барањето за добивање гарантирана минимална помош граѓаните треба да го поднесат до надлежните центри за социјална работа. Дополнително, за граѓаните кои останале без работа поради кризата, државата ќе исплаќа паричен надомест, месечна плата, во висина од 50% од просечната плата на работникот во последните 24 месеци, согласно Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност. Обезбедени се сериозни финансиски олеснувања. Се одложува наплатата на кредити, наплата на закуп за социјалните станови, а извршните дејствија од страна на извршителите се стопирани. Почитувани, мерките што се преземаат опфаќаат помош за 250.000 работни места и 35.000 компании, како и социјално загрозените граѓани. Во духот на солидарноста помагаме на оние кои се погодени од кризата и не дозволуваме никој да остане без приход во овие тешки времиња. Политиките и мерките на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во изминатите две и пол години беа насочени кон создавање на систем кој работи за граѓаните. Во духот на солидарноста, државата излегува во пресрет на сите погодени од кризата. Затоа што само заедно, солидарно и одговорно можеме да победиме во борбата со коронавирусот и неговите последици. Продолжуваме да се грижиме за нашето здравје, здравјето на сите граѓани и меѓусебно да си помагаме, затоа што сите граѓани се важни. Благодарам.